Почитувани гледачи, на 25 јануари Собранискиот канал одбележува една година продукција на програмски содржини во Собраниското ТВ студио. Оттогаш на Собранискиот канал, покрај директните преноси на пленарните седници и снимките од седниците на работните тела, имате можност да следите неколку видови нови емисии. Со нив постигнавме нов стандард во парламентарната транспарентност и приближување на собраниските активности до граѓаните. На дневна основа ги следите вестите во 10 часот и 30 минути, 14 часот и 30 минути и 18 часот и 30 минути, во кои се информирате за дневната собраниска агенда, пленарните седници и собраниските комисии, активностите на претседателот на собранието и другите раководители, јавни расправи и дебати, информации од Европскиот парламент и Организацијата на Обединетите нации, како и други слични информации. На програмата следите и бројни содржини од едукативен, документарен и историски карактер. Преку емисијата Законодавен брифинг се запознавате со дел од предложените и донесените закони, со цел изворно информирање за целите на предложените закони и за нивната конечна содржина кога беа донесени во Собранието. Емисијата Собраниска ризница ви ги приближува просторните содржини во Собранието, нивниот историјат и значењето, Охридска, Струшка, Кристална, Уставна и другите сали. Низ разговорите со раководството и координаторите на пратеничките групи во Собранието, реализирани во емисијата Интервју, настојуваме да ви ги приближиме нивните ставови за повеќе актуелни прашања. За време на претседателските и парламентарните избори во 2024 на Собранискиот канал имавте прилика да го проследите бесплатното политичко претставување на кандидатите за пратеници и за претседател на државата. На Собранискиот канал гледате и неколку емисии реализирани во соработка со Парламентарниот институт, опфатени со емисијата Собраниски истражувања.